Административни контроли и политики за превенција и контрола на преносот на коронавирусните инфекции во здравствената установа вклучуваат, но не треба да се лимитираат на воспоставување одржливи активности и инфраструктура за превенција и контрола на инфекции во склоп на здравствената установа, едукација на давателите на нега, развивање систем на рано препознавање на акутна респираторна инфекција потенцијално предизвикана од коронавирус, обезбедување пристап до брзи лабораториски тестови за идентификација на етиолошкиот агенс, превенција на создавање гужви, особено во одделите за итна медицинска помош, воспоставување на соодветни чекални за симптоматски пациенти, соодветна изолација на хоспитализираните пациенти, обезбедување адекватно добавување на лична заштитна опрема и контрола на спроведувањето на политиките и процедурите за превенција и контрола на преносот на сите сегменти на здравствената нега. Административни мерки поврзани со здравствените работници вклучуваат овозможување адекватен тренинг на здравствените работници, соодветен сооднос на ниво пациент-персонал, воспоставување мониторинг за акутни респираторни инфекции кои се потенцијално предизвикани од коронавирус помеѓу медицинскиот персонал. Осигурување дека медицинскиот персонал и јавноста ја разбираат важноста на итното барање на медицинска нега, мониторирање на почитувањето на стандардните мерки на претпазливост на медицинскиот персонал и овозможување механизми за подобрување.